Кампањата беше жестока. За 30 дена, 35 или шест митинга направивме. Жестока кампања. Со комплетна артилерија. Јас пола сат, Љупче 45 минути. Значи, тоа беше грмотевица, тоа беше... Бините се нишеа од нас. За војна против грабачите на националното благо и општествениот имот и за војна против монополите. Македонија на Македонците. Јас тоа им го реков и денес во Дебар, и вчера во Тетово, обраќајќи се директно на етничките Албанци. Ако пуштат канџи, одлучно ќе им ги пресечеме. Вчера во Тетово, претседателот на Република Македонија, господин Киро Глигоров, го отвори првиот албански универзитет во Македонија.